И здраво на сите, добро дојдовте во ново видео. Во денешното видео ќе ви покажам како да го исчистите компјутерот од вируси. Останете со нас, почнуваме веднаш. Како што кажав на почеток на видеото, денеска ќе ви покажам како да го ослободите компјутерот од вируси. Доколку компјутерот ви е доста спор, осеќате дека нешто не е во ред, кочи, ви се појавуваат адови од никаде, тогаш има големи шанси да се работи за вирус. Вирусот може лесно да ви пробие во компјутерот, преку некои линкови и слично, па затоа, нареден пат внимавајте какви линкови отварате. Остана уште да ви кажам, кога ќе го завршите туторијалот, не заборавајте да го посетите другото видео на овој канал, кој ќе ви покаже како да го исчистите компјутерот од беспотребна меморија и воедно да го убрзате. Па сега, без одолговлекување, може да започнеме. На самиот почеток морам да ви напоменам дека скенирањето може да потрае и до 2 до 3 часа. Па затоа најпаметно би ви било пред да легнете или пред да одите на училиште да го ставите да се скенира, па за кога ќе се вратите, сѐ да ви е скенирано. А откако го кажав тоа, може да започнеме. Прво нешто што треба да направите е да ја посетите страницата Malwarebytes. Имате линк во дескрипција. И зачекајте неколку минутки дур се сними. Откако ќе се сними, кликнете на него. Сега притиснете Run и исклучете го Google. Прво нешто што треба да направите е да го одберете јазикот. Имате повише јазици, доколку сакате сменете го, но јас ќе го оставам на англиски. Притиснете ОК. И тука одберете во зависност од вашиот компјутер. Јас ќе одберам персонал компјутер, но вие како сакате, ова е ваш избор. Едноставно само кликнете на тоа што сакате да го одберете и одите Continue. Agree and install и зачекајте да ви се сними. Сега притиснете Finish и Malwarebytes ви е снимено. Сега треба да ја отворите апликацијата Malwarebytes. Тука во апликацијата имате многу избори. Имате за активирање лиценци, за други некои дополнителни сетингзи, но нас ќе не интересира делот за скен. Притиснете на него. Имате повише опции, но вие ќе селектирате Custom Scan и Configure Scan. Одберете го дискот кој што сакате да го исчистите и да го скенирате. Јас ќе го одберам Local Disk C затоа што само него го користам. И селектирајте Scan for Rootkits. Одите Scan Now. Ова е тоа што ви спомнав на почетокот, ова може да трае доста долго и до 2 до 3 часа. Мене ми траеше 3 часа, можеби вас повише, можеби помалку, но важно е да почекате, затоа што на крај ќе вреди, ќе ви го оптимизира компјутерот и ќе ви ги избрише вирусите. Е, сега овдека ќе го убрзаме и се гледаме кога ќе заврши скенирање. Заврши со скенирањето и ми откри 23 опасности и сега само одите да ги избришете сите и тоа е тоа. Сега вашиот компјутер е избришан од вируси и да. Значи, тоа е тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна, не заборавајте да го лајкнете и кликнете го subscribe копчето. Немам што повеќе да кажам. Посетете го и другото видео кое што е поврзано за компјутерот, а ние се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!